Ќе требаат многу мерки и уште повеќе време додека да се нормализира состојбата во свињарството, по уништувањето на свинскиот фонд во источниот дел на државата, а како последица на африканската чума. Поговорката „лесно е да се уништи, тешко е да се возобнови“ веќе се остварува на терен, бидејќи мини фармите стојат празни, а некогашните одгледувачи се соочуваат со проблемот од каде, како и по која цена да набават квалитетен подмладок и расни моторици. Заинтересираните одгледувачи велат дека едно прасе за чување од некогашните 3000 денари сега се продава по 5 до 6000 денари. Доколку државата сака да се врати свињарството на истокот, ќе мора да понуди низа конкретни мерки кои ќе им го олеснат процесот на заживување на фармерството. Инаку, преку програмата за интервентен фонд се обезбедува дополнителна мерка од 1500 денари по грло за гоеници со тежина од над 90 килограми, предадени во преработувачки капацитети во периодот од февруари до април. Тековната програма за финансиска поддршка предвидува и нова субвенција од 3000 денари по маторица за категоризирани фарми. Дали овие две мерки се доволен дополнителен стимул за развој на свињарството, ќе покаже времето. Дотогаш семејните одгледувачи и малите фармери ќе го стегаат кајчот кога е во прашање месото, бидејќи во месарниците тоа е мошне скапо и недостижно.